Opština gazirala dve godine odlikom Podobro. Dve godine obezbedujemo podobri uslovi za najmladite. Градинките добиваат нов лик и изголемен капацитет за сместување на нови деца. Со тоа родителите во Општина Гасивава повеќе нема да чекаат со месеци за да ги запишат своите деца во градинка. Среќен сум што градинката Калинка во Железара е само една од оние кои со преку доградба и проширување на објектот го започнавме процесот на зголемување на капацитетот на згрижувачките услови. Градинката е целосно реконструирана и проширена за нови дополнителни три занимални и една група на јасли. Со ова се отворија нови 70 слободни места. Просториите се целосно уредени и опремени и ги задоволат сите потреби на децата и на персоналот кои што работат во нив. Овој проект го реализиравме заедно со Министерството за труд и социјална политика, кои ги извршија градежните активности и целосно го опремија објектот. А од наша страна, како општина, променете кровот и го извршиме целото внатрешно уредување. Ова е прва градинка што ќе работи во две смени. За децата да бидат на сигурно додека нивните родители ги извршуваат своите работни обврски. Паралелно со Калинка, ја проширивме и градинката Морковче во Рирори за дополнителни нови 70 места, а во тек изградбата на детската градинка во Стајковци. Овие градинки отвараат дополнително на 250 нови места за децата, што само за две години успеавме драстично да го намалиме бројот на децата кои се на листата на чекање. Со исто темпо продолжуваме и во идните две години. Ке бидат изградени нови 4 градинки, и тоа во Трубарево, Керабиница, Инджиково и Сингелиш. Нашата заложба е секое дете од Општина Газибава да добие можност да оди во градинка, без да чека со месеци. Затоа и во наредниот период продолжуваме да работиме на обезбедување на современи услови и капацитет за најмладите, соодветно да не бидат згрижени. Нека ни е со среќа и им посакувам пријатен престој на децата.